Катерина Арсова е третата локална хероина со која што разговаравме во овој наш мал серијал за животот на руралните жени. Таа, како и претходните две наши соговорнички, Гордана Цветановска и Магдалена Трајковска, со својот избор на образование, работа и живот, сведочи дека не е важно од каде потекнуваш, туку колку сакаш да успееш. Пречки има во секоја средина, но секогаш се надминуваат со упорност, голема желба за успех и поддршка од најблиската околина. Додека јас растев во моето село, навистина не беше нити времето, нити можностите како денес. Меѓутоа, јас потекнувам од една фамилија каде и моите баба и дедо своите деца ги образувале, едно дете во Битола, две деца во Прилеп и едно дете во Велес. Така да јас воопшто немав проблем нити во сеќањата во моето семејство дека треба да се образувам и треба да ги ширам хоризонтите. Таа потекнува од рурална средина, но долго време не живее таму. Завршила факултет за наставници на универзитетот во Битола, а моментално работи како медицинска сестра во специјалистичка ординација по ортодонција, а од пред 5 години е и директор во интернационалната руска компанија Тианте. Таа смета дека стереотипите веќе се надминати и дека сега сите имаат еднакви шанси за образование и напредок, доколку го сакаат тоа, имаат поддршка од семејството. И мислам дека не е пречка од каде си, туку што сакаш да бидеш. Секако со поддршка на фамилијата, мислам дека денес сите родители ги поддржуваат своите деца да се образуваат, дека така ги воспитуваат. И навистина не е проблем никаков денес да се образуваш и да стекнеш образование тако како што посакуваш. И таа со порака, руралната жена да не се откажува никогаш и за ништо и секогаш да ги следи своите соништа. Па мислам дека жените во руралните средини воопшто не се чекор назад спрема другите градски средини, туку се чекор напред. Зошто во руралната средина, кога си дете, се учиш на дисциплина и на работа, и тоа многу помага понатаму во животот. Значи, децата кои што растат во рурални средини се дисциплинирани, континуирани, знаат како секој ден треба да работиш, од многу мали нозе тоа го учат и мислам дека се чекор напред, заради тоа што потоа секоја работа ја работат навистина добро и треба да се образуваат, тоа е многу битно, значи да стекнат образование кое што го сакаат и секако да си ја бараат шансата во светот.